Второлигашот Осогово од Кочани за пролетната полусезона ќе биде посилен со повратниците Филип Димовски и Стојан Човилинов, како и со Алпа Јусуф. Димовски доаѓа од прилепска победа, во минатото беше дел од Осогово, се работи за 26-годишен фудбалер кој низ кариерата беше дел и од Детонит Плочковица, Охрид, Каменица, САСА, Пито Гулј од Крушево. Настапуваше и за екипата на Вардар Неготино, како и за 11 октомври. 27-годишниот Јусуф пак пристигнува од косовски Феризај. Се работи за искусен фудбалер кој низ својата кариера беше дел од Арсими, Башкими Скопје, Детонит Плочковица, Кадино, Кит Голд, Пехчево, Силекс, Локомотива, Бенто Експорт и Милано. Велинов се враќа во Осогово. Доаѓа од редовите на бугарски Несебар, а има настапувано и за бугарскиот тим Чедоморец Бургас. Во македонскиот фудбал беше дел од Гостивар, Велешта, Охрид, настапуваше и за Штипска Брегалница, беше дел од Брера, Струмица, играше и за Работнички, Ренова, Силекс и Тетекс, а има настапувано и за косовска Трепча. Во сезона 2018-2019 Велинов со Брера Струмица го освои Купот на Македонија. Осогово пролетниот го отвора против Каменица САСА на домашен терен. Јас сум Филип Димовски, доаѓам од Прилеп, од Прилепска Победа. Денеска почнувам прв тренинг, еве, започнуваме припреми со ГФК Осогово. Очекувам успешна сезона како на тимски, така и на личен план и да имаме една успешна заедничка сезона за градот Кочани и за сите навивачи на кочанската публика. Јас сум напаѓач. Алпа Јусуф, доаѓам од Феризај, Тефик Чанга од Косово. Чест ми е да бидам тука и ќе дам сѐ од себе за да ги постигнеме амбиции на клубот оваа сезона. Јас сум задни везни, играм задни везни. Одбрана.